Состојбата со масовното труење од вода за пиење во албанскиот град Круја станува загрижувачка, а до денеска наутро лекарска помош во градската болница побарале 500 лица од сите возрастни категории. Според медиумите, зголеменото присуство на амонијак е последица на влевање на отпадни води од канализацијската во водоводната мрежа. Обвинителството на Круја денеска соопшти дека заедно со полицијата почната е истрага во врска со овој случај.